Svečano se obvrzuvam pred Boga. Дека целиот свој живот ќе го минам во морална чистота и дека... Наде? Молам. А за ден се договоривме? Да, се договоривме. Посветога, така? Посветога, нема проблем. Без сенката, молам, важи. Нема проблем. Која била таа Флоренс Найтингел? Поопширно нешто. Љубопитна си, а? Сакаш да знаеш. Таа била првата медицинска сестра во светот. Флоренс Найтингел ги поставила основите за постоење на модерна медицинска сестра. Таа била жена со високи морални квалитети, способности, знаење. Била позната како жена со светилка. Жена која умеела да дарува надеж, утеха, мајчинска и сестринска помош. Со еден збор, ангел. Ангелче моја. Снежка повели пробности на ино студио. Добро, доаѓаме. Најде те, молам, дај твоето. Што малко да стане? А многу сакав синоќа да дојдам на генералната проба. Што се спиеш, а? А ти вечерва ќе одиш на премиера? Ќе одам док сме, ама... Имаш ли нов фустан? Како? Како ќе одиш на премиера без нов фустан? Добро. Аха! Извини, ама снимање. Знаеш. Не знаев. А што улога играш? Ауф, главна. Флоренс Найтингел. А? Флоренс? А за кои пари не прашувайте, молам. Найтингел. Добро. Добро, знаеш дека нема да разговараме за твоите улоги, нели? Слушај, знам едно хит место. А јас знам едно старо место. Значи, пак ќе биде по твое. Јасно, по моje. Одиме? Ајде. Повелете, оба го баравте? Да, благодарам. Од животот и делото на Флоренс... Утешкове, молам. Од животот и делото на Флоренс Найтингел. Таа улога треба да ја играм. Аха, во знак на благодарност на оваа голема личност. Меѓународниот Црвен крст, почнувајќи од 1912 година, на денот на нејзиното раѓање 12 мај 1820 година, а на предлог на националните друштва на Црвениот крст доделува признание медал Флоренс Найтингел Браво на заслужните медицински сестри од целиот свет. Значи, вечерва ќе работиме на улогата на неа. Те молам, кај се наоѓаш. Добро. Да продолжиме со сообщението. Родена е во Фиренца, Италија, каде што нејзините родители, лордот Вилијам и леди Фани Найтингел, биле на едно од нивните многобројни патувања низ Европа. Нејзиниот татко, лорд Вилијам Найтингел, магистер по странски јазици, самиот ја образувал својата надарена и желна за наука ќерка Флоренс. Ме слушаш? Ме слушаш? Флоренс. Per aspera ad astra. Извини се, занесов. Ја замислував. Вилијам? Вилијам? Да? Мораме да разговараме за Флоренс. Дефинитивно, драга. Твоето образование, нашата ќерка го впива мощно успешно. Но сепак мислам дека покажува преголема самоиницијатива.
Što misliš ti za to? No da. To će znači problemi za našата kuća, draga. Problemi. Ваше достоинство, за жал морам да ви известам дека од денес состојбата на младата леди сериозно се влоши. No ja lekува нашиот семеен доктор. Да, но неговите лекови за жал се безуспешни. Како? Постарата керка ја го повика доктор Шарпеј, кралскиот лекар. Во ред, Дезмонд, а каде е сега докторот Шарпеј? Ве очекува во собата. Треба нешто за леди? Повикајте го веднаш Стюарт, нека ги донесе лекарството на Фани. Вилијам. Вилијам. Јас ти реков, драга, дека Флоренс ќе значи проблем. Но да. Сега си во ред. Тогаш да појдеме до докторот Шарпеј. Вивијан. Мамо, Флоренс ме негува. Моја мала керкичке, моја мала лејди. Смирете се, леди. Сега се е во ред. Лордан Најтингел, благодарејќи на иницијативата на вашата ќерка леди Најтингел, оваа несреќна болест ке помалата леди среќно ќе заврши. Да, препишав лекови, потребна и нега. Јас ќе ја негувам. Но гувернантата е платена за тоа. Реков, јас ќе ја негувам, Вивијан. Мамо, јас сакам Флоренс да ме негувате, молам, ама гувернантата е добра, но е многу строга. Но да. Докторе Шарпеј, со што да почестам? Благодарам, брзам. Кралот Џорџ страда од лумбаго. И знаете, намислил денеска да игра крикет. Морам да го посаветувам. Добро, Дезмонд ќе ве испрати до кочињата. Ве молам, појдете веднаш по лекарствата. А ти? Што направи со нашиот доктор? Го истерав. Па Вивијан за малку ќе умреше. Затоа требаше да реши твојот татко, лорд Најтингейл. Мамо, но јас бев многу болна. Во ред е, малечко моје, во ред е. Па добро, леди Најтингейл, што изигруваш ти? Доктор? Па јасно, не. Господе, се више најпосле нашата ќерка да свати дека е предодредена за нешто друго. Да, точно. За негователка на болни. Како? Мојата ќерка негователка? Вилијам, нашата ќерка сака да стане ништо, едно големо ништо. Па добро, Фани. Знаеш дека Флоренс има особена смисла за шега. Флоренс. Ама ова не е шега. Подобро е да биде шега, Флоренс. Во тој период, првата половина на 19 век, во Англија медицинските сестри воопшто не биле на добар глас.
Во неголема мера медицинските сестри поради тешката работа ја сочинувале жени со сомнителен морал. Најчесто алкохоличарки и по правило неписмени и необразувани жени од предградијата. Лордот Најтингел се противел и колку што можел го забранувал ангажирањето на својата ќерка околу медицината. Но Флоренс била потполно обземена од желбата да стане негователка на болни. Вистина играш интересен лик. Флоренс Најтингел. И таа била тврдоглава како тебе. Улогава ти е иста ти. Стюарт. Фани? Вилијам, ме боли главата. Твојата мигрена се појавува секогаш кога јас имам проблеми. Те молам. Се предавам. Се предавам. Немам повеќе сили да се борам со Флоренс. Значи, настапувам јас. Дефинитивно, драга. Имаш план? Совршен. Мора да успее. Стюарт, ве молам, повикајте го веднаш Дезмонд. Слушај. А твојата мигрена? Ми помина. Слушај, нашата ќерка е идеална прилика. Секоја недела ќе приредуваме приеми и балови. Флоренски има многу додворувачи кои потем ние ќе ги бираме по... Да, ќе ги бирате по рангот на титулите. Според богатството, нели? Или според некој друг избор? Така ли, леди Најтингел? Флоренс, ти си тука. Да, а каде треба да бидам? Денес времето е променливо, а мајка ти има мигрена. Нели? А кога таа има мигрена, таа е доста луцидна, а сега незината луцидност не мора секому да му се допаѓа. Но да. Лорде Најтингел, ви стојам на располагање. Да. Чај. Сервирај чај. Да, лорде. Лорде Најтингел. No da. Закажи бал во недела. Да, лорде. Не. Не, леди. Дезмонд. Точно. Не, леди. Точно. Да. Точно. Лорде. Секоја недела ќе закажуваш бал во нашава палата. Да, лорде. Можам да се повлечам? Да. А до кога, лорде Најтингел? До кога? Додека не се омажиш, ќерко моја. Додека не се омажиш, леди Најтингел. No da. Леди Најтингел. Кој е? Кој сте вие? Може би твојот иден сопруг. Кој? Што? Не чув добро. Вашиот иден сопруг, лорд Хаутон. Мојот иден сопруг?
Ova mora da je nekoj loš son. Ne, ovo je jedno prekrasno jave, Lady Nightingale. Da, za vaš jod skandalozen prkosen duh, vo London se prikažuvaat sagi. Da, mene izgleda mi se dopadjate. Da, imate prekrasen ten, ubavi oči, ubava kosa, cvrsti gradi i dobra, gordeliva stava. Ergelata na Lord od Nightingale e nadvor, Lorde Houghton. A sepak ovdje zalutala jedna diva osamena ždrebica, a? Racete kon sebe, lorde. Slušaj ti, voobrazena lady. Ja sam vo Anglija dodvoruvač od najvisok stepen. Dovoljno je da mrdnam Somaliju od prsti, sekoja kapka sina krvke padne pod mene. Pa, imate možda nisko mišljenje za sebe, lorde. Mora da pronajdam efikasen način da te zamolčam. Da, već go pronajdovte. Zaminete i nikoga šveke da ne se vratite. Vred, to i ne je taka loša ideja. Lady negovatelke. Se ozboruva дека сакате да бидете негователка. Лондон е шокиран. Вистина ли е? А? Da i da. Zbogom. Skandal sred London. Вред, ќе заминам. Се надевам дека ќе успеете да ми објасните на вашите ценети родители зошто сум заминал. Леди негователке. Skandal sred London. Skandal sred London. Što je skandal? Ostavi me namire, te molim, Vivian, ostavi me. Florence, što je skandal, Florence? Skandal je sram, Vivian, sram. Mene mi se dopadna, a? Ubav je, ne li? Koji? Lord od Houghton. Da, ubav, bogat, so blagorodničko poteklo, vistinski, idealen soprug. Kapka do kapka sina krv. Točno gledaš? I ti se saglasila sa mene. Bože, Vivian. Ovako ja sakam. Znam, no moram da svignam na frizurate na Florence. Slušaj, dosta mi je od tvojite Nini, Agafi i ova Florence Nightingale. Sakam so mene da bideš ti samata, koga ti možeš da go storiš to, a javi mi se. Te moram shvati. Ne možem. Posilno je od mene. Florence, da mu... Ne zaminuj, Florence, znam ti se premisliš, da molam, Florence. Molam. Doviduvanje, Vivian. Vivian, zaminuvam. Nemoj. Tato, Florence, zaminuva. Lorde Nightingale? Da, Kjerko. Zaminuješ?
Да, татко. Каде? Во Германија. И ќе живееш во дом за сираци. Да. Ќе ги негувам децата, луѓето во сиропиталиштето. Ќе помагам во операции. И ќе бидеш негователка. Да, и да. Но да, дефинитивно. Мајка ти е се уште во санаториумот. Нервниот слом предизвикан од твојот гест и помина, а таа е се уште во санаториумот. Како можевте? Како можевте? Ќерко, тоа е традиција. Лордот Хаутон беше идеална прилика за нас. Да. За вас. Постојано мислите само за вас. Довидување, татко. Флоренс. Ќерко, ми должиш уште еден одговор. Зошто? Лабор хоминис фирмат. Па нели така ме учеше ти, татко? Работата ги создава луѓето. Но тоа беше само латинска поговорка. Ти си ќерка на благородник. И Исус бил син на Бога, а сепак работел. Бил дрводелец. Но да, дефинитивно. И збогом. Добро. Тоа е твој избор. За слободниот човек работата е чест. Нека биде така. Да, Флоренс. Per liberis hominis labor est honor. Никој не ја разбира оваа војна. Англија и Франција и помагаат на Турција против Русија. Лорде, ве молам да отворите устата. Ајде. Но, зафатен сум, читам. Жалам. Мора да го испиете лекот што го препиша лекарот. Ајде. Ете, готово. Никој не сваќа зошто нашите момчиња мора да војуваат толку далеку. Каде беше тој Крим, ќерко? На Црното море. Да. Остарев дефинитивно. И дозволувам мојата ќерка да ме негува. Гледај што пишува овде. Нема вистински амбуланти. Нема медицински персонал. Нема лекарства. Нема храна. Нема вода. Истински хаос. Лорде Найтингел, жалам, но морам да ви известам дека имате посета. Јас сум болен, Дезмонд. Но работата е сериозна, лорде. Ургентна.
Министерот на војната лично рече дека нема... Немам време, Вилием, Херберт! време. Херберт, каква чест! Седни, Херберт. Зошто си толку нервозен? Немам време. Но да. И што бара еден министер на војната од еден сенилен старец, додека нашите момчиња умираат на тој таму, како се викаше? Крим. Крим. Јавноста ја бара твојата глава, Херберт. Но ние победуваме, Вилием. Но да, победуваме. А болните и ранетите? Никој не води грижа за нив. Херберт, тоа не смее да се дозволи. Флоренс, Керко, остави не насамо. Имаме машки разговори. Леди Найтингел, се извинувам. Помислив дека се негователка. Се извинувам. Дозволете ми да ве напуштам. Не! Ве молам. Не. Останете. Јас дојдов токму поради вас. Останете. И што бара министерот на војната од мојата ќерка? Барам помош. Леди Найтингел, ве молам да ми помогнете. Би сакал да ја организирате санитетската служба на фронтот. Херберт! Да. Херберт! Ти сакаш мојата ќерка да ја фрлиш во тој воен метеж? Јас барам да помогне нашите луѓе да не умираат безпомошно на фронтот. Но таа е зафатена, има работа. Таа е управник на домот за болни девојки. Не може. Татко, те молам сега, те молам. Јас се согласувам. Но барам одврзани раце. Се според можностите. Леди Найтингел, ве молам, повелете утре кај мене во министерството да ги уточниме деталите. Имаш прекрасна керка, Вилием. Но да, дефинитивно. Мојата почит, леди Найтингел. Мојата почит. Но да, дефинитивно. И ова 34 годишна леди воодушевено прифаќајќи ја довербата за само 5 дена организира екипа од 40 девојки доброволки и ќе замине во скутари. На Крим. Но да, на Крим. Да, воената болница во скутари прилегала на пекол. Нечиста, крвава и гнојосана постелина, која страшно смрдела, секој агол претворен во јавен клозет, глувци, болви, вошки, присадни насекаде. Ампутациите се извршувале без анестезија, навечер дури и на месечина, бидејќи немало нито свеќи, нито ламби. Од 100 болни умирале 40 мина, што представува исклучително висок процент на смртност. Да. Херберт, поштедени од тие дегутантни детали. И по 6 месечни дено-ноќна работа, болницата и незините истурени пунктови повеќе не може да се препознаат. Степенот на смртноста паднал на само 2,5%, процент што тешко можело ни да се предпостави и во денешни услови. Да?
Немам коментар. Немам коментар. Болните и раниците во нея гледаат суштество кое им подарува топла, треперлива надеж, бескрајна утеха, мајчинска и сестринска помош. Навечер со светилка в рака ги обиколува болните, тивко им приоѓа и внимателно го изслушува нивното дишење. Војниците за неја вела дека е ангел на фронтот. Ангел на фронт. Па добро, каде е? Кој? Па твојата ќерка. Вивиен? Па таа со својот сопруг е во Венеција. Вилијам, те молам. Знаеш дека мислам на Флоренс. Ангелот на фронтот, зар се уште не пристигна? Да, и да знаеш, многу сум лута. Приредивме прием во неизина чест, а таа вопшто не се појави. Скандалозно. Ке беше скандалозно ако се појавеше, но да. И ја одбила понудата на нашата кралица Викторија. Каква понуда? Раскошен апартман во неизина собственост. Флоренс е сепак скромна, драга, но да, впрочем, зошто да прифати кога ние имаме уште пораскошни одаи? Еве го нашиот ангел полека долетува. Па вие не сте ги зеле вашите лекови. Но да, моето срце и притисокот. Да. Каде се лековите? Како каде? Како каде? Па пред вас. Фани? Да? Зошто не земеш лекови? Па нели имаш тегоби со бубрезите, повели? Флоренс, а дали го прими брилијантот од кралицата? Па мислам дека сега тоа не е важно. Па добро, тога што е важно, ќерко моја? Што? Важно е што сме повторно заедно. И што ве негувам јас, вашата ќерка. Но да, дефинитивно. Флоренс Најтингел успеала да отвори со лични средства училиште во Лондон за медицински сестри Свети Томас. А подоцна, под нејзин аранжман, никнуваат и безбројни вакви училишта низ светот. Таа станува духовен водач на сестринството во целиот свет. Таа е и единствената жена во Англија која што е одликувана со орденот за заслуги. Свечено се обврзувам пред Бога дека целиот свој живот ќе го поминам во морална чистота и дека верно ќе се занимавам со својата професија. Ќе се воздржам од било каква неконтролирана постапка со болниот и нема свесно да применам лек кој што може да му наштети. Се што е во моја моќ, ќе сторам да се подобри нивото на мојата професија. Ќе ги држам во тајност сите лични информации кои ги знам и сите доверливи информации кои ќе ги дознам при обавувањето на мојата професија. Со цела одговорност, до крај, ќе му помагам на лекарот во неговата работа и верно ќе ги обавувам сите задачи околу болниот човек. Ова беше свечената заклетва на медицинското сестринство, на медицинските сестри, промовирана од прекрасната Флоренс Најтингел.